I? Kaj je rovata? Pravi kolač. Molim? Ti mu pukaš na rakotu noga? Pušte! Šo planiraš da napriš? Ура ме на нозе. А да му дајме на стариот да го напуши. Ке не упука и двајцат. Брат, знаеш и сами. Само дрога и рок-н-рол спасува. За моите збори. Тато, бевка еден из целите. Човекот помага на болниот рак. И го даде овој колач ми рече да го пробаш. Лопов помош! Некој се чувствувам шашаво. Биде да се смеам, а не ни се да смеја. Ние да плачам. Тато, чудно мајко му. Кога си пусал, треба да се осазна. Ова на интернет сум цитал истите симптоми. Колачот е чудо. Реумава исчезна. Магија. Ехо. Колач. Тоа е бутер, јајца. Што е тоа една лажица? Изгледани да не погреш на адреса. Помогај. Шо звучиш? На тоа адреса има исцелител. Макдонос. На си ми издивор ме смрди. Не можам да го женам кој треба. Стари, шо се случува? Кои се луѓето пред врата? Ти си имаш твој проблем. И тоа е еден куп. Биле, што мајката мислиш дека правиш? Биди маш и признај себе, тато. Ти останаа трошките. Слушай, Зинко, работава е сериозна. Луѓето дознаа за колачот и сега нема враќање на нас. Колач? Ја лажи бе, маму тебе. Кажу колач, а? Стварно ви кажувам. Остајте го си ми да ви еба мамата да ви еба. Да ми тури некој во мојата пијачка, нарикуана, без да знам. Здјавам пушката, бам, одма. Нема заебање со тоа.